Почитувани претставници на медиумите, Шилегов го одобрува мобингот на Тина Петрушевска во ЈП Лајка, затоа што молчи и не превзема ништо. Тина Петрушевска, директор на ЈП Лајка, поставена од Петре Шилегов, ја злоупотребува позицијата и се изживува со вработените во ЈП Лајка и им врши мобинг. Ова не се само тврдења на ВМРО-ДПМНЕ. Ова се жалби на вработените, кои се охрабриле и смогнале сили да ја пријават директорката Петрушевска. Тина Петрушевска веќе подолг период се изживува со раководителот на сектор Слаѓана Стаменкова, која во допис до Управниот одбор на ЈП Лајка и Град Скопје се жали на мобинг од Петрушевска, назначена од Шилегов и СДСМ. Ова е тој допис. На мобинг и притисок од ЈП Лајка се жалеа и членката на Управниот одбор на ЈП Лајка, Теона Георгиевска, која е разрешена од страна на директорката Петрушевска. Мобинг од Петрушевска трпи и единствениот ветеринар во ЈП Лајка, Виктор Груев, кој доколку ја напушти работата или пак брзо доби отказ, претпријатието ќе остане без ветеринар. За тоа дека Петрушевска и Шилегов не работат добро и се изживуваат со луѓето вработени во ова јавно претпријатие, доказ се над 20 луѓе кои веќе дале отказ од претпријатието, токму заради притисоците и мобингот кој го трпеле од Тина Петрушевска. Информирани сме дека и над 10 вработени веќе се обратиле до Петре Шилегов за притисоците со кои се соочуваат и мобингот кој им се врши. Но Шилегов не реагира и не ги заштитува вработените. Целиот мобинг и притисок кој го врши Тина Петрушевска е одобрен од Петре Шилегов, кој ја поставил и го премолчува нејзиниот терор врз вработените. Ги повикуваме сите институции да истражат случувањата во ова јавно претпријатие, ЈП Лајка, Државната комисија за спречување криминал, до која се поднесени неколку претставки по разни основи, исто така веднаш да реагира. А истовремено ги охрабруваме сите вработени да не подлегнуваат на притисоците и заканите на Петрушевска. По промената на власта, ќе има ревизија на вработењето на Тина Петрушевска, а тоа е многу брзо. Ви благодарам на вниманието.